Женският футболски клуб Вардар ги започна подготовките за пролетната полусезона във втората женска футболска лига. Първите две недели от тренажният процес ке се отвиват от Теретана, а от 1 февруари екипата трябва да започне с тренизи на терен. Вардар есенски дел го завърши на второто место и во пролетния дел ке се бори да го освои първото место, кое директно води во първата лига. Единствен конкурент на Вардар е есенският шампион Атлетико и пролетната борба. Токму овие две екипи ќе водат за првото место, кое директно води во првата лига, а пак второто место води во баражот за прва лига. Теодора Димитровска е млад тренер, која за себе забележа успешна полусезона, откако ја водеше екипата до 6 победи и 1 пораз и само 3 бода негатива во однос на лидерот Атлетико. Телевизија Еннет разговараше со Димитровска на повеќе теми, односно за есенскиот дел, за подготовките за силувањата и пролетната полусезона. Есенската полусезона за нас како екипа која што почнува нула, можам да кажам само пофолни зборови. Тоа е екипа која што многу ветови со самите резултати исполнува. Второ место не е лош резултат, поради тоа што во втората полусезона ќе влеземе доста мотивирани да остварим посукуваната цел. Зимските подготовки ги започнавме на 15 јануари со вежби во Теретана за превенција од повреди и вежби за снага и сила. Со тренинг на терен, наизменечни Теретана, започнуваме на 1 февруари и тука веќе ги комплетираме зимските подготовки кои ќе бидат во Скопје, на теренот на фудбалскиот клуб Кул, односно на Цементарница и два затворени терени. Имаме во план за пријателски надпревери и со машки и со женски екипи, со цел да ја усовршиме поставеноста. За силување имаме играчи со дефанзивна улога и играчи во средишниот ред. Како што кажав, целта ни е влез во првата лига и максимално од сам старт влегуваме со таа помисла. Се што сакам да им порачам на девојките, пред се да го зачуваме здравјето, да се чуваме од повреди, а со само до тоа резултатите ќе видат позитивни. И тоа е нешто што треба еден тренер да им го посакува на играчите пред се друго. Атлетико исто така покажува добри резултати, има млад перспективен кадар, но борбата продолжува и понатаму во пролетниот дел. Не изјави 26-годишната Димитровска. Екипата на Вардар пролетниот дел од втората женска фудбалска лига го отвора против екипата на Билен извори од Охрид на домашен терен и на овој надпревар ке има улогата на апсолутен фаворит за трите бодови.